Економијата во Тетовско е пред колапс. Градот 90% живе од малите и средни предпријатија кои се токму најпогодени од кризата. Многу бизниси веќе се затворија, граѓаните остануваат без работа. Експертите сметаат дека владата премногу се залетала на почетокот, трошејќи огромни суми на пари, не размислувајќи дека кризата ќе трае. Државата веќе не може да издржи таму да ја помогне на економијата. Ако имаме полоша варијанта, искрено не знам колку може да биде полоша од колку што сега е. Ако имаме многу полоша варијанта од на есена и понатаму, не знам сега како ние ќе му помогнеме на нашата економија, на нашите бизнеси. Помош од властите бара и Тетовската градоначалничка Теута Арифи. Последиците од пандемијата врз економијата во градот се вели огромни. Претежно Тетово е град на средни и мали бизнеси. Освен тие поголемите кои имаат други структури на постоење и развивање, кои не се поврзани, значи, да кажеме, комплетно со услугите, додека другиот дел на помалите бизниси се поврзани со услугите кои во моментот има помала побарувачка за тие услуги. Дополнителен удар за тетовската економија е и отсутството на иселениците, чии пари летниот период и тоа како е раздвижува. Например, само за една поскапа свадба се трошели и до 50.000 евра, пари кои се сливале во повеќе вржани бизниси, најмногу во гостителство, трговија, продукциски студија за снимање и фотографирање.